владата има повеќе институции кои што работат во секторот земјоделство. Една од нив е и Агенцијата за храна и ветеринарство, која е предводена од директорот Николче Бабовски. Со своето работење, АХВ има за цел да обезбеди постојана грижа за заштита на здравјето на луѓето од болести кои се пренесуваат преку храна, заштита на потрошувачи од заблуда и нивно отворено, често и навремено информирање за можни опасности. Го поканувам директорот Николче Бабовски да дојде и да подигне признание за висока професионалност на институцијата која што ја води. Како битолчанец. Да, како битолчанец, така е. Навистина ми претставува и чест, меѓутоа и голема обврска ова признание. Можда е надвор, Билјана, од протоколот, ама како битолчанец сакам да се обратам, да кажам неколку збора, бидејќи кога ќе добиете признание некаде на друга страна, е точно признание за она што сте го работеле. Меѓутоа, ако добиете признание дома кај своите и од своите, пред се мислам на земјоделците, секако Агротим, современо земјоделство, претставува една дополнителна обврска и дополнителен мотив за мое лично и професионално понатамошно вложување. Ви благодарам.